Добро вечер, јас сум Мања Василева, а вие го следите централното информативно издание на регионалната К1. По настаните на денот се враќаме веднаш. Гледајте на. Во тек е истрагата за да се откријат причините за падот на пајперот, што се урна вчера вечер во Катлановскиот атар. На локалниот пат Башино село Велес запленета марихуана со вкупна тежина од околу 150 килограми. Денеска се одбележуваат 72 години од ослободувањето на Кавадарци. Педесет полициски службеници со 10 моторни возила од единицата за специјални задачи, како и 120 полициски службеници со 15 моторни возила од единицата за брзо распоредување и полициски службеници од одел за криминалистичко-технички испитување и вештачење на МВР се дел од екипите кои вршат увид на местото каде вчера вечер се урна комерцијалниот авион Пајпер. Силна експлозија и пожар, овие зборови биле дел од пријавата на жител од Велешкото село Ветерско во СВР Велес по паѓањето на комерцијалниот авион. Во меѓувреме од аеродромот Александар Велики во СВР Скопје пријавено е дека од радарите исчезнате комерцијален авион. Се урна авион, информацијата брзо се прошири. Првичната локација е некаде околу Велешкото село Ветерско. Полицијата и противпожарната единица од Велес испаднале на терен. Во посечениот предел авионот не е пронајден. Местноста Кожле Скопско е локацијата каде авионот марка Пајпер се урнал. Ниту еден од шестмината патници не ја преживел несреќата. Почна динамичниот дел на увидот на лице место како истражно действие. Со него раководи јавниот обвинител. Заедно со представниците на Оделот за клиничка техника и со представниците на судска медицина, ќе се отпочне постапка на документирање. Значи, со тоа документирање точно ќе се утврдат сите факти и сите докази и после завршувањето на увидот сигурно е дека јавното обвинителство ќе излезе со факти и со докази, а не со информации. Така да тоа мислам дека е коректно и целисходно што можам сега во овој момент да го кажам. И да бидеме трпеливи, да заврши увидот на местото на настанот и да се обезбедат сите необходни, да се утврдат и да се обезбедат и да се подигнат сите необходни докази преку кои ќе се врши анализа и разјаснување на причините и начинот како дошло до ова возрополовна незгода. Во германскиот авион од типот Пајпер ПА-34-200Т Сенека биле Франческо Монтаньер, пилот и председател на аматерскиот спортски аероклуб Тревизо, под председателот на клубот Дарио Бастасин, Лука Далемуле и Ангело Калагери, како и Илирија Бертио и Висар Бегај од Косово, кои имале италијанско државјанство. Ниту еден од нив не ја преживеа страшната несреќа. Авионот полетал од Тревизо, Италија и во Македонија бил уредно пријавен за дополна на гориво, а крајната дестинација била Приштина. Телата на починатите предадени се на судска медицина за обдукција. Ова е девета авионска несреќа во Македонија, вклучувајќи и онаа во која загине и председателот Борис Трајковски. Истрагата е во тек, таа треба да го даде одговорот на прашањето која е причината за уривањето на авионот. Полицијата синоќа околу 20 часот на локалниот пат Башино село Велес во патничко возило управувано од скопјанецот СА-38 пронашла два големи куфери и три торби со непозната тревкаста материја, најверојатно марихуана, со вкупна тежина од околу 150 килограми.
Полициски службеници синоќа околу 20 часот на локалниот пат Башино село Велес во патничко возило управувано од скопјанецот С.А. пронашле непозната тревкаста материја со вкупна тежина од околу 150 килограми. Според првичните информации, најверојатно станува збор за марихуана, која е пронајдена при контрола на патничко возило Volkswagen Vento со кумановски регистарски ознаки управувано од 38 годишниот С.А. од Скопје. Службениците на полицијата во просторот за багаж пронашле два големи куфери и три јутени торби во кои била сместена тревкастата материја. На местото на настанот увид извршила екипа од СВР Велес. Пронајдените предмети со потврда за привремено одземени предмети се одземени и ќе бидат доставени за вештачење. Скопјанецот СА е приведен во СВР Велес, а по целосно документирање на случајот против него ќе биде поднесена соодветна пријава. Денеска се одбележуваат 72 години од ослободувањето на кавадарци. По тој повод, денеска ниту дождливото време не ги спречи кавадарчани да положат свежо цвеќе пред споменикот на слободата на градскиот плоштад. Кавадарци го слави денот на ослободувањето 7 септември. Во чест на празникот, денеска ниту дождливото време не ги спречи кавадарчани да положат свежо цвеќе пред споменикот на слободата на градскиот плоштад. Градоначалникот Александар Панов, представници од Сојузот на борци и од армискиот гарнизон Криволак, представници од Советот и други, се поклонија пред споменикот. Сакам на сите граѓани на општина Кавадарци, на сите кои што живеат тука и сите кои што не живеат во Кавадарци, да го честитам овој најголем празник, да потсетам дека 7 септември е најсветлиот датум во нашата историја. Тој представува една круна на вековниот стремеж и борба на нашиот народ кој што се борел низ минатото за самостојност и слобода. 7 септември е со златни букви испишан во историјата на Кавадарци и 7 септември е еден од датумите на првите градови и првите ослободувања во Република Македонија. Дека Кавадарци бил и ќе биде град каде постојано се гради и уредува, докажува фактот што во изминатите 365 дена е сработено, особено во полето на инфраструктурата, во делот на образованието, социјалната заштита и друго. Нашата борба по ослободувањето на Кавадарци е да се подобрат условите за работа и живот на кавадарчани. Се она што е во надлежност на локалната самоуправа, овие години го исполнуваме најдобро колку што можеме, но секако може и подобро, смета Панов. Последната година работевме најмногу на инфраструктурните проекти. Нешто што ни беше посебен акцент, тоа е најголемата потреба, а тоа е да почнеме со решавање на проблемот со детските градинки и за таа цел во тек е реконструкцијата на старата лабораторија која што ни беше дадена од владата на Република Македонија и нејзина адаптација за нова детска градинка со капацитет од 100, минимум 100 деца. Исто така, оваа година сакавме и го реализираме проектот за конечно решавање на инфраструктурните потреби на многу наши воспитно-образовни институции, како што е гимназијата Добри Даскалов, која што ја доградуваме, и како што се основното општинско училиште Тодека Джитефов и средното училиште, општинско училиште Кирос Панджов Брко, каде што ги менуваме и крововите и каде што го менуваме, односно го адаптираме грејењето во Тодека Джитефов. Нашата денешна модерна борба со инфраструктурните потреби на градот продолжува и понатаму, со што ќе дадеме добар пример за тие што ќе дојдат после нас, беше Дециден Панов. Советот на Општина Велес ја одржа својата 56-та седница. 18 точки број дневниот ред. Она што е обележен оваа седница се годинештите извештаи за работа на сите основни и средни училишта во Велес, како и на ученичкиот дом Лазар Лазаревски. Во дневникот во 16:30 часот имавме директно вклучување со председателот на Советот Александар Колев. Да погледнеме дел од неговата изјава. Првата точка која што ја разгледавме, тоа беше точката советнички прашања. Остануваат овие понатаму точки со исклучителна важност за работата на Советот, односно најглавното тежиште на денешната седница, тоа се извештаите за работата во изминатата учебна година на училиштата во Велес. Седумте основни, едно основно музичко, 4 средни училишта, како и ученичкиот дом Лазар Лазаревски.
Според планот за работа на Советот на Обштина Велес, нова седница е планирана да се разгледаат и усвојат извештаите за работа во минатата учебна година, додека негде до крајот на месецот планираме да ја свикаме и наредната седница, на која што според законските одредби и, како што кажав, според планот за работа на Советот на Обштина Велес, Советот треба да ги разгледа и усвои програмите за работа во наредната, односно веќе започнатата нова учебна 2016-2017 година. Локалната самоуправа на Свети Николе издвои средства во висина од 4,5 милиони динари за реконструкција и замена на старата и дотрајана столарија во Средното општинско училиште Кочорацин и замена на кровната конструкција на Основното општинско училиште Кирил и Методи. Колешката Катерина Нацева ги има деталите. 4,6 милиони динари одвои локалната самоуправа за реконструкција и замена на старата и дотрајана столарија во Средното општинско училиште Кочорацин и замена на кровната конструкција на Основното општинско училиште Кирил и Методи. На овој начин училиштата ќе добијат поголема енергетска ефикасност, вели градоначалникот Зоран Тазев. Проводевме во Средното училиште Кочорацин, каде што допринесовме за поголема енергетска ефикасност, беа заменети прозорите од обични со термопан прозори. Значи, во гимназиската зграда, во земјоделската зграда беа сменети вратите, значи во тој дел, делот тоалетите беа уредени таму, а во основното училиште Кирил и Методи, тоа може и вашата камера подоцна да го регистрира, беше заменета целокупната кронна конструкција. Во следната фаза, потенцира Тасев, продолжува реконструкција на детската градинка Рахилка Гонева, обнова на кровната конструкција на Основното општинско училиште Гоце Делчев, како и санирање и уредување на внатрешниот дел на училишните згради со цел подобрување на условите за учениците и наставниците. Зголемен е бројот на пациенти во Велес со симптоми на стомачен вирус. Во текот на изминатиот месец, заклучно со оваа седмица од септември, вкупно 35 пациенти се хоспитализирани на инфективното одделение при Општата болница Велес. Лекарите со апел до граѓаните, соодветно да се облекуваат во овие денови кога има пат на температурата. 35 пациенти се хоспитализирани на инфективното одделение при Општата болница Велес во текот на месец август, заклучно со првата седмица од септември. Тие се жалеле на стомачни болки, диареја и покачена телесна температура. Кај четворица од нив диагностицирано е трујење со храна. Примариус доктор Славица Трајкова смета дека оваа бројка е сосема очекувана. Оваа бројка од 35 не е некоја алармантна бројка, туку е вообичаена за овој период во годината. Ние сме имале во изминатите години, посебно во летните месеци, цревни инфекции во значително поголем број. Во дадени месеци се јавувале и во епидемиска форма, вели таа. Несоодветната исхрана и конзумирањето ладни пијалоци се причините, велат лекарите. Патологијата е таа, значи проливи повраќање, но во анамнеза кога ќе прашате претходно што пијал и како јадел и дали консумирал ладно, дали јадел лубеница од фрижидер која што била многу ладна, дали испил многу ладни течности или цел ден ставал вода во фрижидер и таа била замрзната па пијал, или имам и пациенти кои што велат иако имам пролив јас не се откажувам од пиење ладна вода. Се е до свеста на пациентите. Лекарите апелираат со цел да ја подигнат свеста кај пациентите за собственото здравје. Чолакова Дервишова потенцираше дека граѓаните треба соодветно да се облекуваат во овие денови кога има пад на температурата. Во рамките на манифестацијата Бела ноќ во Велешкиот театар, Јордан Хаджи Константинов, джинот вечерва ќе биде изведена генералната проба на представата Добрата надеж. Влезот ќе биде бесплатен. Премиерата закажана за сабота во 20 часот, а првата реприза за во недела. Добрата надеж, дело на холандскиот автор Херман Хейрманс, а во режија на Александар Ивановски, е првата премиера оваа есен на Велешкиот театар Јордан Хаджи Константинов джинот. Станова збор за представа за која режисирот Ивановски вели дека, иако незините суштински фокуси се кон социјалната правда и кон човековиот карактер, незината конечна убавина е спиритуалната рефлексија на цела ден микрокосмос, фатен во момент на бура. Тоа е представа во суштина, тоа е текст за едно рибарско село и за настаните што се случуваат внатре,
за односите кои што владеат меѓу сиромашните рибари и богатите бродособственици, меѓу такви класни односи кои што ја обликуваат целата атмосфера на местото и на општеството во целина. 12 актери во 12 лига ќе ги доловат моментите на храбрите, силни и искрени луѓе кои живеат во холандското рибарско градче и кои секојдневно се борат со бурата на животот. Ликот на мајката, на Кнеир, што го толкувам, може да се спореди со било кој лик од Кајнас, од Велес, ова што Ацо го кажа. Ова наша сурова реалност, каде што морате да преживеете и со 12.000, па и помалку, каде што трудот на пазарот ваш не вреди ништо, каде што се обидувате за парче месо да правите цело време, да компромиси. Лик кој што малку ги забавува другите, со сета трагедија што ја носи во себе, со сета болка, жена која што знае малку и да подпивне и малку да е изместена, значи, тоа е најтешкото во оваа професија, да најдеш точната мерка. И дали ќе ја најдеш, дали ќе успееш, затоа што може да многу лесно да преминеш линијата, па малце да звучи поинаку. Представува една раскошна минијатура, која во себе носи набиена метафора, која представува еден слој во општеството на оние богати луѓе кои ништо не работат. Значи, меѓу тие богати луѓе постојат оние кои работат, некој мора да работи, а јас сум дел од оние што никогаш ништо не работеле и само живеат на туѓи грб. Она што го прави овој текст актуелен е токму начинот на кој авторот ја третира темата на експлоатација на морските рибари, вели актерот Васил Зафирчев, кој во оваа представа се појавува како Клеменс Бос. Сушност ги преиспитува зачетоците на консумеризмот, на потрошувачкото општество. И дава на некој начин насоки на каде ќе се развива европското општество на почетокот на 20. век, која денес стигна до така наречената експанзија на капитализмот, за во суштина сушност да ги преиспитува основите на социјалните, работничките права, класното редување, взаемно зависничките односи помеѓу богатите и сиромашните во тој систем. Покрај овие актери во представата играат и Жарко Спасовски, Александар Велјановски, Талија Настова, Александар Георгиев, Кирил Гравчев, Марија Стефановска, Самуил Стојановски и Румена Шопова. Драматург е Сашо Димовски, костимограф Катерина Чукниева, сценограф Филип Коруновски, а музиката е на Сашко Костов. Вечерва ќе биде изведена генералната проба на представата Добрата надеж, влезот ќе биде бесплатен. Премиерата е закажана за во сабота во 20 часот, а првата реприза за во понеделник. Од театарот Јордан Хаджи Константинов Джинот напоменаа дека собраните средства од продадените билети од премиерата и првата реприза ќе бидат донирани на поплавените семејства од Скопје. Музеите во Кавадарци исто така во рамки на манифестацијата Бели ноки вечерва ќе бидат отворени се до 2 часот по полнок. Сите заинтересирани граѓани можат да ги посетат музеј галеријата и музејот на вкусови. Влезот ќе биде бесплатен. Во рамките на манифестацијата Бели ноки вечерва вратите на музеј галеријата ќе бидат отворени за посетителите во старата зграда на музеот, каде што истите ќе имаат можност да ги видат поставките од изложбата Чаршијата во Кавадарци некогаш и денес и постојаната поставка Оружјето во Тиквешијата од 18 до 20 век. Исто така ќе бидат отворени и просториите на новиот музеј на предмети и материјали за производство и приготвување на традиционална тиквешка храна, каде исто така посетителите ќе можат да ја посетат постојаната поставка како и спомен собата на еден од најголемите етномузиколози и мелографи во Македонија, Васил Хаджиманов. Музеите ќе бидат отворени од 18 до 2 часот по полноќ, а влезот е бесплатен. Во петок, кога Светата Православна Црква го слави споменот на преподобен Пимен Велики и Свети Великомаченик Фанурај, заштитникот на децата и родителите со благослов на митрополитот повардарски господин Агат Ангел, во сите храмови на повардарската епархија по завршувањето на Светата Боженствена Литургија ќе се отслужи молебен за почеток на школската година.
Министерството за финансии денеска по остов на доспеани државни хартии од вредност врати 1,78 милиарди динари. ФЗМ објави повик за склучување договори за ортопедски помагала. Вестите од Македонија во продолжение. Со цел да се обезбеди поголема достапност на ортопедски и други помагала за осигурениците, Фондот за здравствено осигурување на Македонија објави јавен повик за склучување договори за издавање на ортопедски и други помагала со ортопедски куќи и здравствени установи аптеки. Најавниот повик може да се пријават сите заинтересирани ортопедски куќи, регистрирани за промет и производство на ортопедски и други помагала и здравствени установи аптеки кои се вклучени во мрежата според уред за мрежа на здравствени установи. При тоа тие треба да исполнуваат соодветни услови и да ги имаат сите потребни документи и соодветни решенија од надлежните институции, а тоа се Министерството за здравство и Агенцијата за лекови. Заинтересираните правни субјекти можат да поднесат пријава за склучување договор, а потребната документација во писмена форма треба да се достави до архивата на фондот, почнувајќи од денеска па се до 21 септември. Потребните документи за склучување на договор за обезбедување на ортопедски и други помагала се објавени на веб страницата на фондот. Во соопштението стои дека огласот се однесува само за правни лица кои во моментот немаат активен договор за обезбедување на ортопедски и други помагала со фондот. Еден 1,78 милиарди денари или 29 милиони евра врати денеска Министерството за финансии по основ на доспеани државни хартии од вредност. Согласно календарот за хартии од вредност објавен на веб страницата на Министерството, до крајот на месецот за исплата доспеваат 8 аукции, а закажани се 3 нови. Вчера од Министерството за финансии посочија дека во интерес на намалување на нето задолженоста по основ на државни хартии од вредност изминатиот период откажани се 6 аукции предвидени во календарот. Во рамки на годинешниот Блетски стратешки форум во Словенија, вице-премиерот и министер за надворешни работи Никола Поповски учествуваше на панел дискусијата за еднината на Балканот во Европската Унија, од каде порача дека иако приказната на Македонија со членството во Европската Унија трае подолго време, таа сепак представува најдобра гаранција за мирна и просперитетна еднина на Балканот. Поповски исто така смета дека денес правилата за членство се изменети, но според него мора да се дефинира временска рамка и да се постават стандарди колку време може една држава да се држи како кандидат за членка до моментот на почнување и завршување на пристапните преговори. Така ќе се обезбедат и регионалниот мир и безбедност на долг рок, потенцираше министерот. Инаку тој учествуваше на форумот заедно со неговите колеги од регионот и пошироко, а темата оваа година беше зачувување на еднината. Најмалку три лица загинаа и едно се води како исчезнато во поплавите што го зафатија југоисточниот дел на Пелопонес. Доналд Трамп и понатаму продолжува со обвинувањата против Клинтон. Блог вести од светот. Најмалку три лица го загубија животот, а едно се води како исчезнато, како последица на поплавите што го зафатија југоисточниот дел на Пелопонес, соопштија денеска грчките власти. Според првичните информации, 62-годишна жена која имала проблеми со одењето е пронајдена мртва во нејзиниот дом во селото Пидима во близина на Каламата. Маш на возраст од 80 години загинал во селото Турија. Засега нема детали за третата жртва. Невремето кое вчера попладне ја зафати Грција предизвика големи проблеми во целата земја. Како што соопштуваат властите, неколку села се уште изолирани и недостапни поради поплавени патишта. Во невремето се настрадени и животни, поплавени се куќи, објекти и подроми. Како последица на обилните врнежи се случиле и многу сообраќајни несреки. Градоначалникот на Каламата информира дека нивото на водата во некои делови достигнало до 2 метри, поради што локалните власти побарале од владата да прогласи вонредна состојба во областа.
Доналд Трамп, републиканскиот кандидат за председател на САД, ги нарече Германија и Франција катастрофи, критикувајќи ја Хилари за тоа што, како што изјави, сака да ја примени политиката на отворени врати за бегалците по углед на германската канцеларка Ангела Меркел. Трамп во обраќање пред негови приврзаници во Вирџинија изјави дека миграцијата ја уништува Европа и посочи на она што и се случи на изборите на Меркел. Милиони луѓе дојдоа во Германија, стапката на криминал е неверојатна, нивните проблеми се неверојатни, а Хилари Клинтон сака да биде американска Меркел. Тоа нема да се случи, беа зборовите на Трамп. Инаку, според последната анкета на CNN, Трамп води пред својата ривалка Клинтон со 45% против 43%. Иран ќе ја подржи секоја одлука на Организацијата на земјите извознички на нафта со цел стабилизирање на тој пазар, изјави иранскиот министер за нафта Биджан Занганех. Изјавата на министерот следала по разговорот со председателот на ОПЕК Мохамед Сануси Баркинг во Техеран. Иранскиот министер истакна дека повеќето држави производители сакаа да ја зголемат цената на нафтата од 50 на 60 долари за барел. Занганех нагласи дека оваа цена ќе овозможи по профитабилно и економски поисплатливо производство на нафта за членките на ОПЕК. Иранскиот председател Хасан Рохани на средбата со Баркинд изјавил дека Иран има клучна улога во ОПЕК. Денеска имавме облачно време со врнежи од дошт проследени со ретки грмежи. Температурата ќе биде во интервалот 16 до 22 степен. Со оваа информација го завршуваме последното информативно издание за денес. Имајте пријатна вечер со програмата на Кајадам.